Првичните букви беа отстранети некаде околу 2000-та, мислам. 2000 и некоја. Беа тргнати на иницијатива на Министерство за култура и тогашниот министер за култура преку поставениот, новопоставениот директор или в.д. директор, не се сеќавам точно што беше, веројатно директор на Музеот на град Скопје. А тие букви беа од стиропор, мислам, еве, деновиве има прашање, каде ги чувате буквите што се отстранети. А тие беа направени од стиропор, значи негде, не знам која година тоа точно, 80-тите веројатно. На позадина на иверица, со која што беше затворен простор, кој што сега ни е затворен на друг начин. Значи, тие беа идеолошки тргнати по мене, сега. Меѓутоа, што се случи? Стиропорните букви беа лепени со добар лепак, нели, кој што може да издржи и тие да издржат на време, невреме, дождови, снегови и така натаму. И од кога го тргнавме стиропорот, остана отисокот од лепакот, така што со години после тоа луѓето го читаа и натаму текстот, а уствари тоа беше отисокот од лепакот. Конечно, тие табли се тргна, значи, и ова не можам да се сетам точно, али да речеме некои 5, 6, 7, 8 години после тоа. Зошто? Затоа што тоа е еден простор кој што го викаме ние затворен кубус или некое ново депо зад буквите, значи, бил. Тој се реновираше и се направи, сега е постоечки цврст зид на целата таа, и таква е фасадата сега. Заради тоа се тргнаа таблите, значи, а не буквите. И тоа веќе немаше никаква врска ни со идеологии, нити со некои други прашања, него едноставно за реновирање, односно за нешто потрајно поставување на таа фасада. Во меѓувреме или пред тоа уште, направена е табла како спомен обележје на кое е ставен текстот и таа се наоѓа на зградата тука околу влезот. Може би сте ја виделе на музеот. А како идеја што понатаму, дали да се на тој зид, значи, копира нешто што било поставено некој пат, до сега не сме го разгледувале, односно, сега ја не знам, јас сум в.д. директор скоро 3-4 месеци, ако имало некаква иницијатива пред тоа, може би и ќе сум ја чула. Конкретно, сега не знам, веројатно и вие сте упатени, има иницијатива граѓанска, некаде од вчера, од завчера го добив јас известувањето, колку што знам е испратена и до министерство и до град. И тоа се шири по социјални мрежи и така натаму, некоја иницијатива. Јас можам да зборувам во мое лично име, сѐ уште не можам да зборувам и во име на музеот, пошто сепак тие такви некои решенија се решаваат во музеот на стручни колегиуми и некоја одлука генерална, да речеме, ако носи музеот. Во мое лично име можам да зборувам дека сум ги размислувала и порано, дека тие би требало веројатно да бидат во склоп на некоја поставка за 26 јули или некој, не можеме да го наречеме сега музеј во музеот, ние сега во моментот имаме една поставка, меѓутоа сигурно дека ќе дојде до некои реновирања, некои идеи да се направи како не депанданс, пак тука во склопот, али издвоено поставка каде што тие би си го нашле сепак своето место. Ако и биде местото на зидот на кој што бил, тоа велам по една консултација поширока, ако таа иницијатива се прошири, еве, мислењата треба да се слушнат и од градот и од Министерството за култура, а секако и од Управата за заштита, дали ние имаме право, пошто е овој објект споменик на културата, нешто такво на истото место да изведуваме. Али во секој случај, значи, и да се добијат сите тие согласности, јас со тоа би одела со некој помал конкурс или како и да е, сметам дека едно убаво ново решение би требало да го дадат професионалци, дизајнери. Истите не може да се вратат, еве ви реков зашто. Затоа што не постојат. Значи, лепак е, нови букви би се поставиле, да, на кој начин, како, постојат милион начини, проекција, статична, може би треба да се третира како спомен обележје, а тогаш се знае по закон како оди таа постапка. Али во секој случај сум да тоа биде издизајнирано, современо, буквите сигурно и да се ставаат повторно не би биле од стиропор, би било веројатно во некој друг материјал, посовремен или како и да е. Али јас лично немам против. Во најпрвиот период, практично, кога беа тргнати, немаше потреба. Во следниот период имаше потреба. Значи, мораше таблите да се тргнат. Автоматски со таблите отидоа отисоците од буквите. А првиот пат, значи, можело да стои, ете, тој стиропор се виде дека бил доста отпорен, пошто со години стоеа. Можеа да стојат, значи, беа тргнати, реков, од други причини, идеолошки и така.